Најголемо влијание врз амбиентниот воздух во Скопје имаат домаќинствата. Потоа се автомобилите, на трето место индустријата. Не се амнестираме од тоа дека индустријата не загадува, сакаме да кажеме дека не е водилка во овој процес на аерозагадување кое е веќе децениски. Мене прашањето ми е, циментарница Устје таму постои со години, а сега се вперува прстот оваа зима каде што имавме само три дена аерозагадување, каде што имавме три дена, како да кажам, позагаден воздух од претходните години, каде што сме сведоци и вие и јас и сите дека овој проблем е децениски, така да сметам дека не е во ред да го впериме прстот во една инсталација, затоа што во Скопје имаме повеќе. Во тековната 2025 година, податоците се обработени заклучно со 20 декември, се реализирани 1700 инспекциски надзори, од кои 839 редовни, 532 вонредни и 329 контролни инспекциски надзори. Утврдени се 398 неправилности и издадени се исто толку решенија во инспекциската постапка. Покренати се над 30 прекршочни и четири кривични постапки.